нашата организација може да делува против лажните вести, прво, преку навремено известување за вистинските информации подкрепени со факти и второ, преку навремено, брзо и јасно реагирање против лажните вести. Нашата организација представува на некој начин ресурсен центар во областа на дислексијата и потешкотивите во учењето, така што и новинарите најчесто информациите ги црпат токму од нашата организација, меѓутоа се случува некогаш да се пласираат и некои неточни вести или дезинформации, каде што ние секогаш навремено сме реагирале до самиот медиум, а во еден случај и до Советот за етика во медиумите. Да ги посочиме истите преку јавно споделување, за да постојат и соодветно санкции за медиумите кои што известуваат лажно, но и преку едуцирање, бидејќи работиме со ромската популација, преку едуцирање и информирање на јавноста, за сама да може критички да ги толкува информациите и да може да ги препознава и да ги селектира релевантните вести. Нашата организација ќе ги испита вестите, ќе ги испита изворите, кој е мотивот, кој е авторот, кој е причината и навремено ќе реагира, подкрепена со факти, без предрасуди, во однос на фактичката состојба и разобличување на лагата. Постојат огромен број на компании кои го користат интернетот денес како една алатка преку која може да се промовираат, поготово социјалните мрежи, и таму тие не се регулирани никако и информациите кои што може да ги пренесат, никој не им ги контролира. Па така многу голем дел од компаниите знаат да во својата маркетинг стратегија да употребат никакви заведувачки моменти кои што ќе ги натераат потрошувачите да веруваат во едно, а вистината да биде сосема друга. Е тука се наоѓа и нашата улога да го едуцираме потрошувачот, како да ги разликува оние компании кои што се совесни и кои што водат грижа за потрошувачите од оние компании кои што ќе направат се во свои рамки за да го допрат до потрошувачот за да го купи нивниот производ. Благодарение на тоа што сме дел од овој проект и што веќе тимот на нашата организација веќе поседува некои си знаење и вештини, меѓутоа континуирано продолжува да се надоградува во полето на медиумска писменост, континуирано работиме на селекција на оние вести за кои што ќе потврдиме дека се веродостојни и после тоа ги пренесуваме до нашата целна група или до нашите партнери во организацијата. Така да медиумската писменост ни е особено значење да дадеме поддршка, они да ги поттикнеме граѓаните со кои работиме, да критички да размислуваат и сами да можат да утврдат која вест би ја прифатиле, а која вест би ја отфрлиле.